Ljepsano momče. Да знаете колку му се радувам на ова момче. Не сум видела досега полично од ова. Ама си мислам, како да го прелажеме да остане овде со нас, а? Да остане, а да биде твое. Не може. Чунки и јас сакам да остане, ама да ни биде на сите. Може да остане само со една работа. Ја знаете и двете. Ја знаеме. Ама колку и да сакаме да остане, толку не и жал. Не, додека не умри, не можеме да го земеме. Треба да направиме да умри. Мајко, повеќе не одам на река. Ој, чедо мајкино. Пак ли ти се слушна гласот, а? Пак. И страв ми е да се мажа, мајко. И што да и кажам сега јас на стојаница, пак пушти глас за сини. Не плаши се, чедо мајкино. Гласиште, баби на деветиње. Не верувај во тоа. Мајко, јас не верувам, но кој ќе го чујам гласот, страв ме фаќа. Е страв, а сега? Што да и кажам, а? Кажи дека го бендисувам. Убава на мајка го бендисува. Се врати, синко. Се врати, мајко. Туку не чекај и оди веднаш кај момата. Како ме гледа, знам дека ме бендисува. Ни дојде времето. Уште вечер ќе одам, синко. Ајде. А ти да ми израдуваш со внуче, чедо? Ке има. Има. Ке има. Ајде. Ајде.
ова го чекав. Секогаш сум сакала да седне малку, па уште ако сака да заспие, леле, уште поарно ќе биде. Го мислиш ли истото што го мислам и јас? Зар ќе умирате толку младо и убаво момче? Немој, нека се ожени, нека се порадува. Потоа ќе го умриме и ќе го земеме кај нас. Не, нема да го умрам. Туку само ќе го магепсам. Нека се жени, нека му е со среќа. Ама ќе го имаме и ние, и таа. Ноќе ќе биде неизина, а од кога ќе заспие, ќе дојде со нас. Истото го мислиме. Сум ја смислила магијата. Туку ајде да побрзаме, додека не се разбудило момчево. Јас не сакам да одам. Не ја знам таа магија. Како не ја знаеш? Ако не ја знаеш, треба да ја научиш. Сели ние ќе ја вршиме за тебе работата. Може, ќе бендисаш некое поарно од ова, па пак треба ние да ти ја вршиме работата. Ајде, ајде. Колку убав сон си сонив. Колку пати овде сум поминувала, никогаш да застанам да дремнам. Што убава ладовина за спиење. Утре пак ќе дојдам. Ајде. Деца, сега јас ќе си легнам. Дочекав да ве видам заедно. Мајко, јас се радувам. Со Господ напред убаво ќе си поминеме. Ќерко, ќерко. Знаеш ли, ќерко, дека уште како малечка сум те бендисала. И си велев, ако и син ми ја бендисе кога ќе порасне, срцево ќе ми се наполни. И ете дочекав. Ајде, добра ноќ. Добра ноќ, синко. Добра ноќ. Ајде. Ајде. Добра ноќ. Јас и мајка си изнаприкажавме една со друга, ти ништо не велиш. Зар не се гледа радоста? Те милувам од малечка. Колку пати пуштав глас, а ти не сакаше. Сакав, но си имав една голема мака. Ми се јавуваше еден глас кој ми велеше дека ќе земам магепсано момче. Магепсано? Да. Затоа не сакав да те земам на душа. Па ете и тоа не било за верување.
Маѓепса сум. Не сум. Вистина е. Маѓепса сум само одмерак по тебе. Друга магија не ме фаќа, а и нема да ме фати. Хајде да си легнеме. Домаќине, да те прашам нешто. Прашај, невесто. Излегуваше ли ноќеска надвор? Ноќеска? Да. Не сум излегувал. Ама домаќине, кога се разбудив, те немаше в постела. Како ме немаше в постела? Така те немаше. Ајде, сигурно си сонувала. Кој знае, може би сум сонувала. Си сонувала. Ајде, оди. Ајде. А сега не сака да спие. Си има невеста и му се брза дома да си оди. Да сакаше да седне малку, да го погледавме и дење. Малку ти е ноќе што го милуваш, па и дење сакаш да го гледаш. А ти како да не го милуваш, кусо ти останало. Си отиде. Ако, ноќеска пак и си го земеме. Домаќине, не знам дали јас сонувам или навистина ти ноќе некаде излегуваш. Излегуваш или вечерва? Не. Никаде не сум излегувал. Белки не одам в сон. За вечерва сум сигурна дека не беше в постела. Бев будна и те чекав. После заспав мислејќи дека си имал некоја нужда па си забавил. Сигурно си сонувала. Ајде да одам јас. А ти што ќе работиш денеска? Имам нешто за перење, после по дома. Ако ти помогне мајка, тогаш дојди до кај мене на косење. Или не ти се доаѓа? Не ми се доаѓало. Само домаќине ти заборави дека денес е пазарен ден. Мајка треба да оди на пазар. Вистина, пазарен ден е. Ајде Заборави. Ајде оди да ме Ајде. забавиш.
Те видов, домаќине. Те видов кај се милуваше со самовилите. Зошто одеш кај тие ѓаволски самовили? Лоша ли сум, кажи ми. Домаќине, нека дисове на мојата младост ме остава сама да спијам ноќе. Ти мислиш дека јас сакам? Самовилите не ме оставаат намира. За да бидам со нив треба да бидам умрен. А на самовилите им било жал да ме умрат. Та решиле да ме мајосаат. Ако не се вратам една ноќ, никогаш нема да се вратам. Така ми рекоа. Добро знам. Јас сум крива. Вистина беше гласот што ми велеше дека ќе земам гепса на момче. Ајде, кажи ми, домаќине, што да правиме. Има ли чаре? Праша мајка. Може таа знае, стара жена е. Јас ќе излезам, за да не се срами од мене. Мајко! Мајко! Што е, Марикерко, а? Што е? Сакам нешто да те прашам. Ај, прашај. Што ти е, Марикерко? Ама не прашувај зошто. Што е? Што се случило, а? Ми треба некоја баба која растура маги. Маги! Господе Боже, кому му направиле маги? Леле, тебе ли, Керко? На син ми? На мајка ти? Кому, а? Кажи. Ти реков, мајко, да не ме прашуваш. Леле, Кажи ми, познаваш ли некоја? Абе, знаме една, не знам колку знае таа. Хајде, Вела, одведи ме. гледала во звезди, ма не сум имала таква мака, бре, Керко, не знам. Мајко, ајде, одведи ме. Одведи ме Ќе те веднаш. одведам леко. Господе Боже, толку ли е голема маката, Марикерко? Голема е, мајко. Господе Боже, што не снајде. Ајде, Марикерко, со мене. Господе Боже. Мајка ми ја покажа куќава, бабички. Знам, дете моје, знам зошто си дојдена. Ја видов јас маката на твоето момче. Само не бери гајле. Од самовилите ке го куртулиш за ич мака. Како, бабички? Ете така. Ке ја земеш кошулата со која си спиела со него прв пат. Мојата или неговата? Твојата де невестинската. Да, и? И пред да си легнете, ке му ја облечеш. Само да не биде целиот облечен. За да кога ќе дојдат тие, целиот да го покриеш со неа. Да нема голо месо каде да го пипнат. Разбра? Разбрав, бабички. Ете, така ќе се расипе магијата. Тоа е се? Ете, тоа е се. Фала ти, бабички. Ако бидне работава, ќе те дарувам како што никој досега не те дарувал. Ако бидне работата, лесна работа. Ајде оди се. Фала ти, бабички. Ајде.
Домаќине, готово. Се растори магијата, домаќине. Леле, жено, ме зето надуша. Нозете не можам да ги мрднам. Ме фатија за нозете. Кај што ме фатија, таму сум слободен. Што ќе ми е сега животов? Ке ме немаш ниту дене, ниту ноги. Пусти се, моли. Што ми направите? Пусти се, моли. Пуста. Домаќине, знам. Јас те земав на душа. Прави што ќе правиш, невесто. Само вади мо несреќава. Вади мо несреќава. Знаеш што, домаќине? Ке појдам ке бабата таа да ми каже некоја магија. Како ти се сплеткале рацете те да го фатат за нозете? Очи не отворат. Сега ке имаш голема мака да го излечиш. Ама ке го излечиш. Само треба да појдеш кај сонцето. Чунки, тамо е лекот. Прашам нешто. Дали знаете каде е патот до сонцето? Патот, девојче, ќе одите право натака, преко планината. И таму ќе барате некого. Таму ќе сретнете човек со брада. И тој ќе ви каже каде е патот кон сонцето. Фала ви многу. Фала. Ај. Здраво живо, моме. Јас се загубив. Го барам патот до сонцето. Патот до сонцето? Да. Патот до сонцето е таму кај што грее сонцето. Фала, чичко. Ништо, моме. Добар ден. Добар ден. Ова ли е портата на сонцето? Да, но сонцето не е дома. Сега ќе ја викнам неговата мајка. Добар ден, мајко. Добар ден, Керко. Каква мака те донесе? Голема мака си има, мајко. Сега треба да дојде син ми. Ке биде гладен, може да те изеде. Ајде, дојди внатре да те скријам. Добро, мајко, сокри ме. Ете, мајче, тоа е мојата мака. Што мислиш, ке може ли милото сонце да ми помогне? Ке ти помогне, Керко моја. Ке ти помогне. Еве го, доаѓа син ми. Ајде, сокри се ти малку овде. Јас ке одам да му дадам да вечера.
Мајче, дај ми да јадам. Еве повели, синко. А, Повели. сполај ти, мајче. Твојата попаричка. А, попаричката моја. Мајче, тука мене ми мириса на туѓо. Галиба има некој туѓ човек кај нас, а? Има, синко, една невеста. Има голема мака, ако можеш да й помогнеш. Ти се молам. Знам, мајче, знам. Ги видов од озгора, ко греев. Ги ожалив двајцата, и девојчето и момчето. Ама што да им правам? Па, синко, некој лек. Ако знаеш некој лек, кажи да им помогнеме. Бе, мајче, лекот е 5 пари. Само нема кој да им го однесе. Сега ќе ми ти кажа, мајче. Кажи си. Леко е ова. Од ова моја попара што ја јадам, Така. 3 трошчиња што ќе останат, тоа е. Да му се дадат на момчето, да ги изеди и ќе оздравее. Магијата од самовилите ќе го пушти. Само кој да му ги однесе. Да си жив, синко. Мајче, јас ќе одам да си легнам, да се починам, чунки многу сум изморен, а? Ако, синко. Мајче, дај ми ги трошките. Дај ми ги, оти срцево ќе ми пукне од мак. Земи, чедо. И чувај ги како очите во главата. Господ здравје да ви даде, мајче. А сега одам да си го спасам момчето. Оди. Господ да ти помогне. А сега време е за спиење. Ова некој да ми го кажуваше, Керко, немаше да верувам. Па ти дури до кај сонцето си била. Да, мајко. Што чуда си видела, Оно што требаше да го направам, го направив. златната. Зар да го оставам сам, мајко? Најголемата работа ја заврши. Ми се пуштија нозете. А и ноќеска си спиев дома. Се растури магијата од самовилите. А ти, Керко, го подготвили дарот за бабата, да не беше таа, кој знае што ќе се случеше. Најубавиот дар за неа го има, мајко. Така, и утре да и го однесеш. Зашто таа направи се? Имало куртуло тие пусти самовили,